Атентаторски акции на прво место. Жртвите нема зошто да не плашат. Рековме слобода или смрт. Сосема без жртви ништо не може да се добие. Немало да биде хумано. Ама има ли некој да е хуман кон нас? Секој ги заштитува своите интереси, та и ние треба да ги чуваме своите интереси. Васил Чакаларов. Атентатор, терорист, комита. Тоа се синоними кои неизбежно се поврзани и со историјатот на внатрешната македонска револуционерна организација, од незиното основање во 1893 година, низ годините на единство, сплотеност, но и внатрешни поделби, непријателства и физички ликвидации во незините редови. Атентаторските методи на борба не и биле непознати на ВМРО како и легална и вооружена организација која се борела за создавање на автономна македонска држава во незините етнографски граници. Во програмските документи на организацијата постоеле членови кои предвидувале смртни казни врз разни шпиони, непријатели на ВМРО, представници на турската власт, балканските пропаганди, кои требало да се извршат по пат на индивидуален терор. По трагичниот крај на Илинденското востание во 1903 година, Македонската револуционерна организација западнала во криза. За таквиот развој на настаните не била причина само неуспешниот крај на востанието, туку и внатрешните поделби, кои се заканувале да предизвикаат расцеп и ослабување на силата на Македонската револуционерна организација. Во редовите на ВМРО се воделе дискусии, полемики и дебати за причините за неуспех на Илинденското востание и размислување како самата организација да ја продолжи својата дејност во иднина. Од страна на раководството на ВМРО било решено да се свика еден општ конгрес, на кој требало да се решат сите проблеми и да се трасираат идните правци на понатамошната борба. До општиот конгрес се одржувале окружните конгреси на револуционерните окрузи, каде исто така се расправало за суштинските прашања од витално значење за опстанокот на ВМРО. По Илинденското востание, Македонската револуционерна организација и македонското невино население воопшто ќе се најдат во една тешка, незавидна положба, а причините за таквата положба пред се била одмазничката политика на турските власти, веднаш и додека било задушувано Илинденското востание. Тука и нецелосното спроведување на мирштевските реформи, кои што биле донесени како резултат на замешувањето на големите сили, особено Русија и Австро-Унгарија во работите, во внатрешните работи на Отоманското царство, потоа туѓите пропаганди кои што се засилуваат на територијата на Македонија, непосредно по Илинденското востание и различните мислења и размисли околу тоа како да се действува во иднина помеѓу македонските револуционерни водачи, всушност, односно за тоа во која насока да биде извршена реорганизацијата на Македонската револуционерна организација.
На окружните конгреси главно се оформиле два различни концепта за тоа во кој правец треба да се престрои македонската организација. Едната струја била демократско-реформистичка и барала МРО да се преуреди според демократски начела и да се децентрализира. Неа ја предводеле најмногу припадниците на Серскиот револуционерен округ, Јане Сандански, Димо Хаджидимов, но и некои револуционери од Битолскиот револуционерен округ, меѓу кои и Пере Тошев. Втората струја која ја предводел Даме Груев се залагала организацијата и понатаму да биде поставена на централистички начела и да продолжи да действува според истиот принцип од незиното основање. Во таа смисла полемиката оди до таму што најголем дел од дејците, мнозинството се застапуваат за строга децентрализација во револуционерното движење со намера да се избегнат одлуките кои што доаѓале исклучиво од еден орган, во случајот од Централниот комитет, кој заради авторитетот и статутарната позиција требало секојаш да се почитува, независно дали тоа е поддржано од базата или не. Значи се отвара полемика за преустројство на организацијата и за воведување на една широка децентрализација на сите нивоа и спроведување на изборното начело од најниско па до највисоко ниво. Што значи од најниските, од селските комитети, па се до Централниот комитет. При тоа, со овој модел на управување на организацијата, требало да дојдат до израз иницијативите кои што произлегуваат од базата, а не оние што се налагат од центарот, од врвот, од раководството на организацијата. Во тоа море на полемики и различни мислења, се погласни били и барањата да се казнат виновниците за предвременото кревање на востанието, а од страна на серчани, како такви се посочувале Борис Сарафов и членот на Централниот комитет на МРО Иван Гарванов. И во оваа расправа тие ќе се обидат да дадат и еден идеолошки карактер на целата борба и од тука ќе почнат разни обиди за меѓусебни ликвидации, меѓусебни убиства, а повторно тоа е своевиден чин на тероризам, на екзекуции, што значи во таа смисла ќе започне и еден процес на меѓусебно истребување, при кој што на повеќе пати ќе биде злоупотребено она што е дадено во актите во статутите на организацијата, за донесување на смртна пресуда против некој кој што се огрешил кон организацијата. Таквите барања уште повеќе ја продлабочувале кризата во МРО и ги зголемувале непријателствата помеѓу различните струи и фракции што се создавале во редовите на истата. Додека траела внатрешната криза во МРО, таа како организација била исправена и пред предизвикот од навлегувањето на вооружени грчки, врховистички и српски чети на низината организациона територија. Окружните, околиските и селските револуционерни комитети на МРО во содејство со селската милиција ја продолжиле борбата против вооружената пропаганда. Во Енидже Вардарско, војводата апостол Петков Терзиев ја продолжил борбата против грчките андартски чети, додека терористи и атентатори на организацијата ликвидирале гркомани или внатрешни шпиони кои биле осудени на смрт од страна на МРО. Дел од македонското население ќе биде соработник на овие грчки андартски чети. Еден таков е Вангел од Сребрено, кој што ќе биде осуден, тој е Потерџија, ќе биде осуден од страна на Македонската револуционерна организација заради неговата дејност или неговата соработка со грчката вооружена пропаганда или со нејзините представници, поради што и ќе биде убиен. Во Костурско-Леринскиот регион, четите на организацијата, исто така преку судири со поголеми комитски чети, но и преку индивидуални атентати, воделе огорчена борба со грчката вооружена пропаганда. Комитските чети кои биле десеткувани во борбите од Илинденското востание, сепак успевале да одолеваат на грчките андарти во првите повостанички години. Македонската револуционерна организација затекната во една тешка положба, прво затоа што Илинденското востание беше неуспешно востание, а потоа и затоа што грчките и српските вооружени чети буквално продираат на територијата на Југославска етничка Македонија, ќе одговорат македонските револуционерни редови ќе одговорат со преку селската милиција
во обид да се уништат сите тие македонски предавници, шпиони, оние кои што действувале на страната на пропагандите. Со ликвидацијата на Вангел, овој дел од Македонија се ослободил од еден од најголемите спроводници на грчката пропаганда и соработник на костурскиот владика Германос Каравангелис, кој пак бил водач на така наречената грчка-македонска борба во овие краишта. Тој е еден од главните организатори на грчките андартски чети, значи паравојската, која што била организирана со цел да го принудува македонското население да остане или да се приклучи кон грчката црква. Тоа значило и именување на македонското население како грчко, а македонските територии како грчки историски наследни територии. Како резултат на тоа што македонското население ги одбива овие принуди, кои што биле спроведувани од страна на грчката вооружена пропаганда, ќе следуваат масакри и колежи особено во периодот од 1904-1908 година. По Илинденското востание се засилила и српската вооружена пропаганда во централниот дел на Македонија, во Азот и Поречието. Организацијата и овде водела тешка и исцрпувачка борба со четите на српските војводи Глигор Соколовиќ и Мицко, кои биле главните носители на српската пропаганда во овој дел на Македонија. Во 1904 и 5 година голема концентрација на комитски чети дошла во Велешко, Азот и Поречието, со цел да ги преобрати србоманските села на страната на МРО. Дури и Даме Груев, како еден од незначајните раководители на МРО, се нашол во овој дел на Македонија. Покрај четничките судири, МРО неретко се ползувала и со индивидуален терор и атентати, со цел да ликвидира некој експониран представник на српската пропаганда. Во 1905 година се случил жесток вооружен судир на српските со комитските чети на организацијата во близината на Мукос. По таа битка, организацијата успеала да открие дека главен организатор на мрежата на доставување на информации до српскиот војвода Глигор Соколов бил известниот поп Чуре од селото Ореовдол, кој бил фанатичен приврзаник на српската пропаганда. Неговиот роднина Секула Христов во меѓувреме успеал да фати едно писмо на српскиот поп и да го предаде на околискиот војвода на МРО. По решение на организацијата, попот Чуре бил осуден на смртна казна. Попот Чуре, дознавајќи организацијата за неговата дейност, односно за доставување информации до Глигор Соколов, таа ќе го осуди на смртна казна. Смртната казна требал да ја изврши Велко Попадиски, еден од македонските револуционери кои што действуваат во Скопскиот револуционерен округ во тој период. Доаѓајќи во куќата или во домот на попот Чуре, тој се обидел, нудејќи им ракија, затруена ракија, да ги отруе четворицата македонски револуционери, кои што претходно знаеле за неговата дејност и кои што дошле со целта да ја извршат смртната казна. Откако е откриен неговиот план, одбивајќи да се напие од ракијата прв тој признава за неговиот план, признава дека тоа било по наредба на Глигор Соколов и веднаш потоа извршена смртната казна. Во обидите да се интензивира борбата против српската пропаганда во овој дел на Македонија, лично дошол и Даме Груев, кој ги предводел акциите на комитските чети. Во еден период, Груев по случајни околности станал заложник на српскиот војвода Мицко. На раководителот на МРО му се изгубила трагата и затоа комитските чети, предводени од војводите Ѓорги Сугарев и Петар Ацев, започнале да го пребаруваат поречието, но во почеток воопшто немале никакви сознанија за Груев. По известно време стигнало известување до окружниот комитет во Битола дека ранетиот Даме Груев бил во рацете на српскиот војвода Мицко. МРО веднаш стапила во акција за ослободување на членот на раководството на организацијата. Во спомените на Стефан Аврамов, учесник во македонското револуционерно движење, за случајот со киднапирањето на Даме Груев е запишано следново. Комитетот веднаш испраќа своји луѓе кај српскиот конзул во градот и му соопштуваат само ако влакно му фали на Даме, организацијата жестоко ќе им се одмазди и конзулот веднаш ветува дека ќе ги направи неопходните мерки кај Мицко за да биде ослободен Даме. Заради ултимативните барања на окружните тела пред српските конзули во Битола и Скопје, пред стравот од нивните одмазнички мерки, тие даваат наредба за ослободување на Даме.
Мицко го одведува Даме Груев во Скопје, го предава на главниот инспектор за српските училишта во Македонија, Јован Кирковиќ, кој е и главниот организатор на српската нелегална пропаганда. Тој од своја страна го повикува организациониот работник, доктор Николов. На него му го предава Даме Груев, кој по организационите врски ќе биде препратен во Бугарија. Во 1905 година и во Кумановско, српската пропаганда се заканувала да ги загрози позициите на ВМРО, затоа што голем број србомански шпиони ги подкажувале четите на организацијата пред турската власт. Со оби да се спречи продорот на српската пропаганда во Кумановско, каде што еден од организаторите, односно соработниците на српската вооружена пропаганда во тој дел е архиерейскиот наместник Поп Ташко, Македонската револуционерна организација ќе го осуди истиот на смртна казна. Сметајќи дека има опасност по неговиот живот, истиот тој Поп Ташко успел од кај макамот во Куманово да обезбеди 15 војници и еден чауш кои што требале да го чуваат неговиот дом и неговиот живот. За атентатот бил одреден преку ждрепка од 10 четници, бил одреден Крсто Лазаров. Иако задачата била тешка за Крсто Лазаров, сепак тој ќе успее да ја изврши задачата. Така што при излегувањето од црквата на еден агол, кога обезбедувањето на Попот Ташко било доволно оддалечено, Крсто Лазаров и еден негов другар Димитар Бичев, приближувајќи се кон Попот, успеале да го пресретнат и да стрелат во него, при што Попот бил смртно ранет. И двајцата успеале да избегаат без да има можност да се откријат нивните идентитети. Во октомври 1905 година во Рилскиот манастир бил организиран општ конгрес на организацијата, кој бил судбоносен за незиното понатамошно постоење и действување. Пред повикувањето на конгресот се одржале конгреси во сите окружни револуционерни комитети низ Македонија и било одлучено да се одржи конгрес. Се расправало за местото каде ќе се одржи конгресот. Серчани, предводени од Јане Сандански, убедени дека конгресот мора да се одржи во Македонија, со што би се потврдил внатрешниот карактер на организацијата, барале конгресот да биде одржан на територија на Македонија, но сепак ќе бидат надгласани од останатите со изговор дека не треба некој да му смета на конгресот и дека тој треба да се одржи во мир. Со самото тоа било одлучено конгресот да се одржи во Рилскиот манастир во Бугарија. На Рилскиот конгрес биле донесени компромисни решенија со цел да се задоволат и двете струи во организацијата. Даме Груев, иако бил за задржување на традиционалниот начин на организацијска поставеност, и понатаму останувал во врвот на македонската организација, благодарение на неговиот авторитет и учеството во незиното создавање. Од тогаш организацијата го сменила своето име во внатрешна Македоно-Одринска револуционерна организација, ВМРО. Наспроти целта за кој бил свикан конгресот, токму на овој конгрес ќе настапи онаа поделба внатре во самата организација на две струи. Во постарата литература оваа поделба ја читавме или ја учевме како левица и десница, нешто што не можеме да го користиме од денешен аспект, бидејќи во овој период не познаваме левица и десница како што постои денеска или како што постоело во периодот кога била пишувана таа литература. Бидејќи нема идеологии како што имаме денеска, всушност станува збор за поделба помеѓу самите револуционери. Едните се залагаат за централистичко уредување на организацијата или да остане истото уредување на организацијата предводени од Дамјан Груев, а од другата страна имаме децентралисти или реформатори предводени од Јане Сандански и Пере Тошев. Овие две струи токму ќе се судрат на Рилскиот конгрес. На конгресот, меѓу другото, се водели жестоки дебати за тоа кои се главните виновници за предвременото кревање на Илинденското востание и дали тие треба да се казнат со смртни пресуди. Представниците на Серскиот револуционерен округ упорно барале да се казнат со смртни пресуди Борис Сарафов и Иван Гарванов. Но и покрај упорното инсистирање на тоа,
Конгресот, кој главно се согласил дека посочените двајца носат голема вина за неуспехот на востанието, донел одлука да не се активираат никакви смртни пресуди и врз Гарванов и врз Сарафов, доколку тие не продолжат со своето дејствување да ја нанесуваат штета на ВМРО. Јане Сандански не можел да се помири со тоа да не биде казнет Борис Сарафов, но животот на Борис Сарафов на Рилскиот конгрес ќе го спаси токму Ѓорче Петров, кој ќе искочи со еден став дека треба да се прогласи општа амнестија и дека нема човек кој не сгрешил во текот на самото востание и после востанието, и плюс на тоа додал фактот дека не е потребно да се случуваат дополнителни поделби внатре во самата организација. Конгресот трajал еден месец, Јане Сандански не можел да се помири со тоа да не го ликвидира Борис Сарафов, но тука веќе влетел и Дамјан Груев како најголем авторитет на самиот Рилски конгрес и ќе пресече со тоа што ќе се направи компромис, се прогласила општа амнестија на сите прекршувачи на законот, условно кажано на законите на организацијата за време на востанието и после востанието. Но во врска со тоа компромисно и помирително решение не се согласил Јане Сандански и неговите соборци од Церскиот револуционерен округ. Тие започнале да се подготвуваат за конечна пресметка со групата околу Сарафов и Гарванов. И покрај тоа што во догледно време бил закажан уште еден општ конгрес, состојбата во редовите на ВМРО се влошувала, а внатрешната поларизација одела до тој степен што се заканувала да предизвика жестоки физички пресметки. Додека траеле расправиите во ВМРО, на теренот во Македонија, локалните чети, атентатори и терористи воделе жестока борба со српските и грчките вооружени чети. Во Маријовско во текот на 1906 година, комитските чети имале повеќе судири со грчки и српски вооружени чети, кои започнале со заедничка акција при што уништувале, палеле и убивале се што било македонско и не ја прифаќало нивната национална кауза. Голем број македонски села во Маријовско и Прилепско настрадале како резултат на нападите на овие вооружени чети. ВМРО и покрај сите тешкоти со кои се соочувала во своите внатрешни редови, се уште наоѓала средства за да ја покаже својата сила пред македонскиот народ, кој натаму и давал речиси безрезервна поддршка. Во Прилеп на 13. мај 1906 година, со одлука на организацијата, бил екзекутиран Темистокли Алевра, грчки андартски војвода во Маријовско. Грчките андартски чети вратиле со жестоки напади врз маријовските и прилепските села, при што биле ликвидирани повеќе македонски селани. Жестоките пресметки, атентати и престрелки помеѓу членовите на организацијата и поддржувачите на грчката пропаганда се префрлиле и на битолските улици. Во 1906 година, речиси секојдневно се случувале јавни екзекуции и убиства на спротивставените страни. На 16 февруари 1906 година, среде Атпазар во Битола, од атентатори на ВМРО, бил убиен гркоманскиот анџија Тале Шарко, кој бил врската со грчките андартски чети во Маријовско. Бугарскиот трговски агент во Битола, Живко Добрев, по повод вооружените пресметки, пишувал: Измина една недела откако до часов кога го пишувам ова, не се случило убиство. Ретки се деновите кога се случува само еден атентат. Теророт одново е на својот врв. Како потврда на тврдењата на трговскиот агент, на 1 март 1906 година, арсеналот на ВМРО повторно се огласил и во Битолската чаршија паднал убиен гркоманот Лазар Димов, берберин по професија. На 13 март бил убиен гркоманскиот полицаец Цичо Костов, додека на 29 мај 1906 година атентатори на организацијата ги усмртиле двајцата гркомани Иван Митов и Андон Иванов. Атентатите останале битолско секојдневие и во месеците кои доаѓале. На теророт и атентатите на двете спротивставени страни, ВМРО и грчките андарти, одговарале со нов терор и атентати и тоа одело во недоглед. Борбата на ВМРО против грчката вооружена пропаганда се ширела и во Серско, каде имало секојдневни убиства од страна на грчките андарти врз македонските селани.
Организацијата одговорила со атентати и екзекуции врз шпиони и гркомански семејства и поединци. Комитска чета на ВМРО на 12 октомври 1906 година го нападнала гркоманското село Клепушна и запалила 7 куќи на поистакнати гркомани. За да ги исплаши гркоманските семејства да не ја поддржуваат грчката пропаганда во Серско, комитска чета го ликвидирала семејството на гркоманскиот чорбаџија Митре Чајкна. Во Драмско, атентатите врз припадници на грчката пропаганда во текот на 1906 година биле честа појава поради масовните репресалии на грчките андартски чети врз македонскиот народ од овој дел на Македонија. ВМРО во Драмско успеала да создаде атентаторско-терористичко јадро од повеќе членови на револуционерните комитети и четници во комитските чети. На 17 јануари 1906 година Христо Манов успел да направи заседа во близина на селото Скрижево и да ги фати живи андартскиот војвода Калуш и неговите двајца четници. Пролета 1906 година Манов со уште 15 четници на организацијата се упатил кон селото Горенци со надеж дека ќе успее да го екзекутира гркоманот Котин, но четата била забележана и предадена од локалните гркомани, при што дошло до повеќечасовна битка со турската војска, во која на 12 јули загинал Христо Манов. Особено голема била атентаторската акција што ВМРО ја презела против представниците на грчката пропаганда во Драмско во текот на јули 1906 година. Војводата на ВМРО за Драмско, Михаил Даев, размислувал да биде преземена тројна акција во исто време против припадниците на грчкиот комитет, особено драмскиот владика Христостомос, кој бил мозокот на грчката вооружена пропаганда во овој дел од Македонија. Таков еден напад во 1906 година, бомбашки напад или тројна акција, ќе организира Михаил Даев. Михаил Даев како војвода во драмската околија, во драмскиот револуционерен район, имал идеја да бидат нападнати градот Драма и селата Плевна и Горенци. Нападите се случуваат, значи во селата Плевна и Горенци биле нападнати гркомани, како и во селото Горенци куќата или домот на раководителот на грчкиот комитет во истото тоа село. На 6 јули 1906 година, за време на денските часови, тројцата атентатори на ВМРО спокојно се шетале по драмските улици, преоблечени во цивилни алишта, за никој да не се посомнева во нивните намери. Целта на атентатот требало да биде казиното во градот Драма, каде се собирале првенците на грчката пропаганда. Во атентатот загинале двајца атентатори на организацијата, Каракузов и Поп Игнатов, додека Пеју Гарвалов преживеал. Според сеќавањата на Гарвалов, тоа била молскавична акција со бомби и револвери, во која била ликвидирани голем број представници на грчката андартска организација. Казиното беше преполно со луѓе. Се распоредивме на своите места. Каракузов ке дејствува од влезот, јас од отворените прозорци од едната страна, а Димо од другата, исто преку прозорците. Каракузов беше силен, тој сакаше да ги притисне богатниците кон прозорците од двете страни и да ги доближи до нашите бомби и револвери. Пред кафето имаше тројца заптии, но ние не ги забележавме. Нашата задача не беше да се одмаздуваме, туку да го урнеме грчкиот терор со само жртвување на членовите на организацијата. Така ние мислевме, а таква беше и задачата што сакавме да извршиме. Застанавме во аглите, на неколку метри еден од друг, и натаму со бастунчињата в раце. Прв бастунот го тргна Каракузот, со цигара во устата, Боже ми ја пали. Се наведна да го земе бастунот и со сета сила ја фрли бомбата во кафето. Експлозијата беше ужасна. За момент сите се здрвија, а потоа се стрчаа кон прозорците. Уследија нашите бомби. Одзади веќе се слушаа револвери, тоа беа заптиите кои ние дури сега ги видовме. Во тој миг ги загубив другарите. Јас пукав и трчав по улицата, која беше пуста пред мене, а пуста беше и зад мене. Во истата таа година, значи 1906 година, тројцата атентатори влегле во казиното и фрлиле бомби, при што околу 11 луѓе биле повредени или убиени, меѓу кои главниот раководител на грчкиот комитет кој што бил одговорен за грчката вооружена пропаганда во драмската околија.
Атентатите што ВМРО ги презела во Драмско во јули 1906 година предизвикале голем страв кај првенците на грчката пропаганда, но и кај турската власт, која стравувала дека организацијата подготвува некоја масовна вооружена акција под предпоставка дека овие бомбашки атентати биле само почеток на тоа. Затоа од незина страна биле преземени опсежни акции за апсење на сомнителни луѓе, можни учесници во настаните. Под претекст дека се бараат виновниците, биле убиени десетици македонски цивили во населените места во Драмско и Кавалско. Во меѓувреме, ВМРО се наоѓала пред целосен расцеп и раскол, кој се заканувал да ја уништи организацијата. Борис Сарафов, како човек кој што сакал секојаш да доминира и своето его го ставал секојаш пред интересите на организацијата, во екот на овие поделби идеолошки, односно тоа не се идеолошки, туку тоа се разногласија по идното устројство, односно управување на организацијата, почнал да прибира луѓе и да се окружува со луѓе кои што по секоја цена настојувале да се наметнат, а при тоа се поврзува се повеќе и со бугарските политички кругови, од каде што бил подготвен да приима и морална помош, но и материјална помош. Си дозволил да организира заговор против Јане Сандански. Значи, намерата е тој да го ликвидира Сандански, бидејќи го смета како еден од најголемите опоненти и противници на крилото кое што постепено се приближува до бугарската политика по однос на македонското прашање. За таа цел го ангажирал двајца блиски соработници на Јане Сандански. Станува збор за Михаел Даев и Тодор Паница. По договор со нив, значи, се подготвува атентат на Сандански. Меѓутоа, Паница го разоткрива. Сето тоа му соопштува на Сандански и веднаш потоа Михаел Даев е фатен, му е донесена смртна пресуда за него и е ликвидиран. Меѓутоа, неговата ликвидација не е објавена. Тој, пред да умре, оставил 2 предсмртни писма, од кои во писмото до родителите открива дека извршил самоубиство поради некои неопростливи грешки кои ги направил во однос на ВМРО, во која и самиот бил член. По неколку години, во 1913 година, голема е веројатноста, врз основа на истражувањата, дека е пронеден гробот на Даев во близина на Либјахово, Пиринска Македонија, но и понатаму неговата смрт останува енигма, бидејќи има многу недоречености околу самите околности под кои дошло до неа. Во меѓувреме, назначениот атентатор за извршување на смртната пресуда врз Сарафов и Гарванов се обидувал да се приближи и спријатели со двајцата, со јавно изнесени ставови против Јане Сандански и неговата група. При тоа, почнува со обвинување против Сандански, се разбира се, тоа е глума, за да им се доближи, да им се додвори. И овие повторно и пред него го испраќаат со задача, договорот е, значи, дека Тодор Паница треба да замине назад во Серско за да го ликвидира Сандански. Меѓутоа, Сандански во тоа време дошол во Софија и организира повеќе советувања своите приврзаници. Интересно е што во тој момент, иако Паница сите го третираат како поранешен приврзаник на Сандански, сметајќи дека сега преминал на другата страна, воопшто не комуницираат, се разбира за да се фати бојата во нивната игра. И во последниот момент, кога Паница треба да замине од Софија за Серско за да го ликвидира Сандански, тој се нашол на вечера дома во домот кај Борис Сарафов. На вечерата учествува и Иван Гарванов. Случајно, таа ноќ на гостите му не дошол Христо Матов и тоа го спасило, бидејќи било планирано и тој да се присуствува на средбата. Во моментите кога Паница успешно е играл улогата на идеен сомисленик на Гарванов и Сарафов, Јане Сандански се обидувал да ги придобие на своја страна и другите македонски револуционери во Софија, како Ѓорче Петров и Христо Чернопеев, и да ги убеди дека физичката ликвидација во случајот со осудените на смрт од Серчани била неизбежна работа. Тоа Сандански се обидувал да го оствари, затоа што јасни биле начелата во програмските документи дека смртната пресуда на Серскиот револуционерен округ не можела да се изврши без да се добие потврда од Централниот комитет на ВМРО.
А во услови кога прегрупирањата и поделбите во организацијата биле се подлабоки, тешко било да се издействува такво одобрение за ликвидација на задграничните представници, што можело да доведе до крвопролевања во македонското револуционерно движење. Последниот момент тие го испраќат на врата со намера дека оди да изврши задачата. Откога излегол 2-3 чекори од портата, Паница се свртел назад со прашањето: Господа, уште едно прашање. Кон нив. Во истиот тој момент повлекува со двете раце, со 2 револвери и двајцата ги погодува во левите слепошници. Тоа ни кажува дека станува збор за совршен стрелец, човек кој што совршено и мирно ја одглумил улогата која што ја имал таа ноќ и ладнокравно си заминал. Ноќта ја преспал на едно дрво во Борисовата градина во Софија, а утредента додека бугарските власти се во огромна потрага по убиецот, додека е крената на тревога сета бугарска војска и се блокирани границите во Бугарија за да не може да ја помине границата, тој се качил на воз, слободно отишол до границата и ја напуштил територијата на Бугарија. Убиството на Борис Сарафов и Иван Гарванов ја отворило Пандорината кутија во ВМРО и представувало почеток на една фаза на бројни атентати, меѓусебни физички ликвидации и терор помеѓу спротивставените фракции и струи. Приврзаниците на Борис Сарафов и Иван Гарванов започнале да се подготвуваат за ликвидација на членовите на Серскиот револуционерен округ и посебно на неговиот водач, Јане Сандански. Во 1908 година, во Македонија како дел од Отоманската империја, се случувале крупни политички промени. Во јули се случил државен преврат и на чело на империјата дошле представници на така наречениот младотурски режим, кои имале амбиции целосно да ја преуредат државата и да постигнат едно високо ниво на демократизација. Во една таква ситуација, македонскиот народ и дел од македонското револуционерно движење со радост го пречекале доаѓањето на власт на младотурците. Конзервативното крило на ВМРО било против легализацијата на комитските чети и повикувало на предпазливост кон мерките на младотурската власт во Македонија и ги повикувало членството и четите под своја контрола да не го предаваат оружјето на државните органи. Впрочем, овој дел од македонското револуционерно движење, по Кјустендилскиот конгрес во 1908 година, продолжил да действува во организирана форма под името ВМРО, прогласувајќи континуитет со Илинденската македонска револуционерна организација. Ова организација ги задржала нелегалните форми на отпор и го користела четничкиот метод на борба, комбиниран со поединечни атентати и терористичко дејствување. Демократско-реформистичката струја во македонското револуционерно движење и ВМРО, представена пред се од приврзаниците на поранешниот Серски револуционерен округ, предводени од Јане Сандански и Димо Хаџидимов, по победата на младотурската револуција, се обидела да дејствува со легални средства и се активирала во политичкиот живот на Турција преку новосоздадената Народна федеративна партија, првата македонска политичка партија. Членовите на возобновената ВМРО не му го заборавиле учеството на Сандански во ликвидацијата на Гарванов и Сарафов и чекале погодна можност за дејствување. Првиот обид, кој што ќе заврши неуспешно, е на 24 септември 1908 година, кога Јане Сандански е веќе еден од основачите и од предводниците на Народната федеративна партија. Тоа е за време на младотурската револуција. Обиколувајќи го Серско и враќајќи се во Солун, во кафеаната Бошња Кан, во вечерните часови, влегуваат неколку атентатори и го извршуваат атентатот при кој што неговите телохранители се убиени, а тој е ранет. Следниот атентат исто така како резултат на одмазда заради убиството на Борис Сарафов и Иван Гарванов е на 14 август 1909 година, исто така и тој се случува во Солун, поминувајќи покрај аголот, односно завртувајќи околу Отоманската банка, пуканоец од грб од атентатори, при што повторно Јане Сандански е ранет. За добидот за атентат врз Јане Сандански и овој пат се споменуваат личности кои биле блиски до ВМРО.
Како можни атентатори за кои постоело најголемо сомневање, биле посочени Стојан Филипов, Владо Сланков и публицистот Никола Наумов од Штип. Атентаторите на Сандански и овој пат не биле фатени од страна на властите. Во текот на 1910, 11 и 12 година, во раководството на ВМРО се издигнал Тодор Александров, кој од 1911 година станал и член на Централниот комитет на организацијата. Александров, од позиција на член на Централниот комитет на ВМРО, во својата тактика на војување, се залагал за извршување на атентати врз личности, објекти и представници на турската власт во Македонија, со цел актуализирање на нерешеното македонско прашање и вмешување на балканските држави во евентуална војна против Отоманската империја. Во 1911 година, ВМРО започнала да врши атентати во поголемите градови во Македонија, атентати кои биле организирани на дотогаш невообичаен и оригинален начин, со употреба на магариња. Македонската револуционерна организација започува да извршува така наречени магарешки атентати. Првите започнале да се спроведуваат во Штип. Тие изгледале, најпросто кажано, било на едно магаре закачен динамит. Магарето било носено на пазарот, на пазарите каде имало најголема концентрација на турско население, и по некој период откако ќе се пристигнало на самиот пазар бил активиран динамитот и паѓале многу жртви за време, цивилни жртви за време на магарешките атентати. Така, например, првиот таков атентат е во Штип, 1911 година, кога биле повредени поголем број луѓе, а еден турчин загинал на пазарот во Штип. Подоцна е спроведен ист таков атентат и во Кочани, истата таа 1911 година. Пострашното е тоа што како одмазда за магарешките атентати, османлиските власти вршат невидени репресии врз македонското население. За една турска глава изгубена во магарешките атентати се одземале 5 македонски глави. Биле затварани, репресирани по илјадници луѓе од овој регион на Македонија каде биле изведувани токму магарешките атентати. Другата работа е тоа што магарешките атентати имале за цел да создадат во Македонија анархија, состојба на анархија и беззаконие, состојба која би ги оправдала идните навлегувања на балканските сојузници и нивните војски. Всушност, магарешките атентати се предигра на балканските војни. Атентатите на ВМРО во периодот од 1903 до 1912 година биле насочени во повеќе правци: борба со странските вооружени пропаганди во Македонија, ликвидирање шпиони на турската власт, но и почеток на физичките ликвидации внатре во самата ВМРО, што ќе стане главна одлика на незиното дејствување помеѓу двете светски војни.
Атентаторското дејствување, кое особено се практикувало од организацијата по Илинденското востание, до некаде ги зацврстило разнешаните позиции кај македонскиот народ и создавало впечаток дека ВМРО и понатаму била моќна организација, која се борела за ослободувањето на Македонија. Ликвидациите на шпиони или експоненти на грчката и српската пропаганда во Македонија му влевале верба на македонскиот народ дека е заштитен од страна на ВМРО и дека постои вооружена сила која на организиран начин се бори за создавање на автономна или независна македонска држава.